Водостоите на реките во Македонија се над просекот за овој период од годината. Според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи во Битола, во изминатите 24 часа наврнале 10 литри дожд на метар квадратен. Информациите од Дирекцијата за заштита и спасување говорат дека нивото на река Црна е зголемено. Од Општина Могила велат дека нема опасност од излевање на коритото. Ја следеле состојбата на терен и ги презеле сите превентивни мерки за заштита од евентуални поплави. И обилните врнежи од дожд, нивото на реката Црна е зголемено, меѓутоа состојбата на водостојот на истата река се следи, но за сега нема никаква опасност од излевање. Според информациите од подрачното одделение на Дирекцијата за заштита и спасување од Битола, измерен е водостојот на реката Црна, кој е 225 сантими. Се спроведуваше изминатиот период чистење на каналите и коритата на реките Црна, исто и на реката Шемница. Се направи насип на реката Црна и се превземаат сите превентивни мерки од страна на Општина Могила за да се заштитиме од поплавите. Максимумот на коритото на река Црна е 485 сантиметри. Денес нивото на коритото изнесува 216 сантиметри. Вели градоначалникот на Новаци и додава дека нема опасност од излевање. Моментално нивото е на 216 сантиметри, а знаеме дека 485 сантиметри е максимумот на коритото на реката Црна. Што значи дека не е ни 50% сега полна. Овие денови редовно ние ја пратиме. Ево за неколку часа ќе имаме повторно ситуација и повторно ќе знаеме точно како се крева или паѓа нивото на вод. Вчера беше 180 сантиметри, што значи дека од вчерашните врнежи на дош, негде околу 30 на 35 сантиметри нивото е покренато. Метам дека и покрај овие дожди што се најуваат, дека не би требало да има опасност за поплави, бидејќи Црна, како што најавивме во предходните изјави, негде 30 километри и чистена, продлабочена, едино само ни останува да го прошириме коритото на потегот негде од Скочивир кај Брод. Е чистено од дрва и од наноси, меѓу тоа само што треба да се прошири. Тоа се планира, мислам, дека во 2018 година. Состојбата на река Црна и Стара река во Општина Демирхисар е стабилна. За сега нема излевање на коритата на реките кај критичните места во село Жван, Сопотница и Свети Бараково, вели градоначалникот на Општината. Моменталната состојба со реките пред се Црна река и Стара река, како поголеми водотеци во на подрачјето на Општина Демирхисар, нема проблеми, односно нивото на реките е зголемено, меѓутоа излевање на реките на критичните места кај село Жван, Сопотница и Свети и Бараково се уште немаме. Од извршениот увид ние пратиме ситуацијата, гледаме, значи во тој дел, меѓутоа едноставно сакам да кажам дека до овој момент немаме, значи опасност од излевање. Меѓутоа што не значи дека ако и во текот на утрешните денови продолжа врнежите или топењето на снего по планините, дека не би имало таква работа. Ние, како што напоменав и минатиот пат, располагаме со едно возило скип од јавното комунално предпријатие. Истото ќе биде вклучено во оние критични места каде што би се појавило излевање, за да не дојде до штета претежно на земјоделските посеви од граѓаните на Општина Демирхисар. Според УХМР, утре ќе се задржи променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, на планините со повремен снег. Потоа од среда следува период на стабилно и суво време. Од четврток ќе има позначителен пораст на дневната температура, што ќе предизвика забрзано топење на снежната покривка.